Денеска е среда, часот е 9:10 минути и тоа е редовниот термин во кој што секогаш го вклучуваме нашиот резидентен здравствен експерт доктор Александар Митов. Доктор Митов, добро утро. Добро утро. Си дебатираме ние вака со недели со месеци за различни аспекти на здравствениот систем, повеќе или помалку ковидот ни се наметна како една од главните теми. Меѓутоа, се некако провејува, морам да кажам, во целата оваа дебата за здравството, една особена функција на здравствените системи не само во Македонија, туку и во светот, а тоа е за превенцијата, бидејќи гледам дека во последните години, па можеби во последната деценија, некако акцентот се префрли повеќе на превенирање и на спречување на можностите луѓето да се разболуваат, а се разбира на традиционална функција на здравствените системи да ги лечат луѓето, како да, ајде, нема да кажам дека е турната во втор план, но тоа е некако рамносилно поставена со оваа превентивна улога. Да. Кои се тенденциите во здравствените системи за превенирање на заболувањата меѓу населението, доктор Митов? Знаете, тоа што го нарекуваат случајот или кој е рационалето за превенцијата станува се помокно, заради тоа што ние имаме се повеќе и повеќе кристално јасни докази кои се ефектите на превенцијата. Иако порано тоа беше пред се да речеме во еден теоретски домен, нели, да не речеме сведено на максимата, подобро е да се спречува отколку да биде лекувано, сега веќе се насобра толку многу материјал кој што покажува на многу реална основа, врз основа на многу јасни пресметки, на пресметки во однос на пари, значи во однос на спасени животи, во однос на трошоци и одржливост на здравствени системи, дека случајот за превенцијата сега веќе е изворедно силен и практично нема земја која што во Европската унија барем зборуваме, која што нема направено едно сериозно предвижување во тој правец. Така што сведоци сме на таа појава на превенцијата како сериозна здравствена политика. Порано, да речеме, само беше дебатирана на одредени начини, меѓутоа сега веќе наоѓа многу прецизно свое место. Според оние статистики што повремено ги гледам, Светската здравствена организација објавува дека секој вложен долар во превенција спасува 8 долари во лекување. Од друга страна, морам да ви кажам дека и во нашите разговори понекогаш се нервирам заради тој финансиски аспект, како се повеќе на здравството, кога се гледа на бизнес, се разбира дека одговорната држава внимава како ги троши средствата, но кој е тој сооднос помеѓу превенцијата и лекувањето, па дури и во финансиска смисла? Знаете, во финансиска смисла ние не го гледаме како бизнес пред се, туку зборуваме за еден лимитиран од аспект на ресурси систем. Оти нема, не постои здравствен систем кој што е неограничен на планетата. Дури и многу богати земји со далеку подобри здравствени системи од нас, имаат јасен, така да речеме, здравствен буџет и се знае чергата до каде и до таму може да бидат пуштени нозете. Значи, и тоа е тоа. Во таа смисла, можно е да биде многу направено доколку парите кои што се даваат за интервенирање, за лекување на одредени болести, еден мал дел биде пренасочен кон спречувањето. Е, сега тоа што го кажавте, има се повеќе научни студии кои што се движат тука некаде во тој сооднос. Видете, тоа е многу голем сооднос. Значи, тоа се мисли на пари кои што се заштедени во однос на здравствените системи на самите земји, на државни пари, на народни пари. Така што за само еден таков долар, 8 спречени на интервенција. Се поставува прашањето зошто не се повеќе не се посветува внимание и не е променета таа парадигма на пристап многу посериозен и попосветен. Тука се испречува политиката, за жал, заради неколку причини. Зошто? Прво, многу е тешко да им се објасни на политичарите дека тие ќе треба да инвестираат сега за бенефитот да го види некоја наредна генерација политичари после нив, кои што ќе ги видат придобивките за 10, за 20 или за 30 години. Значи, нема да видат бенефит во нивниот мандат. Тоа е првото нешто на глобално ниво, зошто не допира толку лесно. Второ, тоа ќе значи одделување на парите од таму каде што може во моментот да се сече лента. Нели? Може сега за некоја болница да се изгради, па да се прави фешта околу тоа, тоа да ги убеди граѓаните
колко е добро. И трето, генерално самата јавност е помалку свесна за вистинските придобивки и никој околу тоа дополнително не се труди. Оти знаете што е под наводници клетвата на превентивната медицина? Кога помагате, и играте двојно слепо. Ниту вие знаете тој што работи превентивна медицина, ниту вие знаете на колку луѓе точно ќе им помогнете, оти, нели, превенција е, нема да се случи тоа што би можело да се случи, ниту пак тој кој што потенцијално ќе бил зафатен од тоа и самиот не знае и заради тоа не го цени. Добро, тоа значи дека сме во извесен круг на, како да кажем, на проклетство извесно. Оти што значи тоа, да, доктор Митов? Еве, ние сега влегуваме во процес, веројатно оваа година, во кој што ќе се распишуваат тендери за правење нов клинички центар, без разлика на сите полемики, каков што треба да биде, кај да биде лоциран и така натаму, но де факто ќе се потрошат 500-600 милиони, јас сум сигурен дека на крај сметката ќе испадне над милиарда евра. Тоа е едниот дел од приказната. Ако сакате да превенирате масовни болести од типот на кардиоваскуларни, не знам, болести кои произлегуваат од пушење и така натаму, треба значителни средства да вложите во превенција, а народот тоа веднаш ќе го протолкува како корупција. Оти тоа значи сега, наместо јас да разговарам со вас овдека, треба да имам едно 3 минути реклама, добро платено од државата, против пушењето. Веднаш ќе се најде некој, ете го купуваат со ова, со пари и така. Сакам да кажам, двојна е таја, ем политичарите сакаат да сечат ленти, ама исто така и народот сака да види дека се сечат ленти. Да. Точно е, нели, демек за нешто конкретно, да, нели, за еве ја болницата. Цигла има, апарат, да, цигла има, струја има. Има, ама знаете, ние мораме да вложиме и тоа е тој дел од таа здравствена едукација и убедување на јавноста, објаснување зошто вложувањето во превенција е добро. Оти не е ни популарно, на крајот на криштата, кога ги оставите политичарите сами на себе, кој е под наводници будала да земе сега да се убедува против пушење и да троши време и енергија на тоа, кога ќе си навлече 50% од популацијата или да земе да им воведува рестрикции, кај може да се пуши, кај не може да се пуши, или ни за други работи, или рестрикции во данок на храна, што го нарекува данок на нездрава храна, данок на шекери, данок на мрсна храна, данок на еден куп други негативни работи, данок на газирани сокови зголемен. Ние треба да истрошиме подеднакво енергија и на убедување на јавноста дека тоа се прави во крајна линија за добро на јавноста. Добро. И тој тип на кампањи. Да. Сакам и нешто друго поврзано со тоа, ти на крајот не се сведува се само на кампањи. Се сведува на цел еден сектор кој ги истражува овие проблеми, кои се базираат на анализи. Кај нас не постојат институции, не постојат здравствени, специјални, експертски некакви тела, затоа што не е само да вие потрошите сега, не знам, 10 милиони евра во кампања против пушење. Треба да се истражуваат феномените за кои што следуваат скапи здравствени услуги. А тоа повторно е на ивица на обвинување дека ете будале на доктор Митов со неговиот институт да истражи, не знам, пушењето, да, и му дале, не знам, 10.000, 15.000 евра. Многу е во овие земји кои што вие ги взимате за паралела Европска унија и така натаму, постојат многу сериозни институции кои се занимаваат со овој вид на поддршка на превенцијата, ако не грешам. Така е, и ние го имаме Институтот за јавно здравје, во кој што треба многу да се инвестира. Значи, Институтот за јавно здравје е тој наш авторитет кој што во себе има потенцијал, кадровски потенцијал, и таму треба да се насочат многу повеќе средства, не да се остави институцијата, нели, да функционира, колку да функционира за да ја имаме, туку многу сериозен пристап кон градење на капацитетите во секој поглед на Институтот за јавно здравје. И тоа би било дел од кога Институтот за јавно здравје, како што делува, например, Public Health England или другите кои што се познати такви институции во тие земји, која ќе почне да делува многу посериозно, се разбира, од кога ќе му ги појакнеме, зајакнеме капацитетите, која ќе почне да излегува на секој месец, на секој три месеци, со многу прецизни анализи, со препораки, со анализа на состојбите, конкретно за кај нашата земја, така постепено се гради. Значи, нели, не зборуваме само за тоа парите да отидат во кампањи, тоа е само еден дел од приказната. Меѓутоа, зајакнување и не само на Институтот за јавно здравје, туку на 10 центри за јавно здравје кои што како мрежа ги имаме во нашата земја. Знаете, ние инфраструктурно ги има тие кај нас. Значи, јас многу добро ги познавам тие институции. Меѓутоа, тука треба да им се даде големо внимание. Треба
И тие спаѓаат за жало дел до тоа проклетство кај што никој директно не го гледа бенефитот ако вложи на пример во мрежата од 10-те центри за јавно здравје и не ја гледа директната придобивка сега, но тоа е таа една генерална стратешка определба која што би требало да има секој здравствен систем па и нашиот во однос на тоа да ги развива тие капацитети. Ти знаете како? Интересно е тука важи Парето правилото 20-80. Вие ако имате 20% од пациентите кои што ви прават, под наводници, 80% од трошоците во здравствениот систем. Во смисол, јасно е каде треба да се насочиме. Хроничните незаразни болести. И уште појасно е што ги предизвикува нив. За среќа, значи, ние и не треба да измислуваме топла вода. Туку тие патишта веќе се изодани. Туку многу прецизно треба само да ги изградиме капацитетите и насочиме во тој правец. И за многу краток рок ние ќе видиме придобивка. Во здравствената политика тоа се нарекуваат скрининг програми. Дали скрининг програмите се доволни за зајакнување на превентивната дејност и улога на здравството? Скрининг програмите се еден од столбовите. Значи, има пред нив еден чекор, ќе дојдам и до нив. Значи, пред нив е така наречената примарна превенција. Тоа е тоа што досега го зборувавме. Тој едукативен момент. Секундарната превенција всушност е скрининг програмите. Тие што велат? Тие во најсуштинска смисла на зборот не ги превенираат, иако се нарекува секундарна превенција болестите, туку тие ги бараат и рано ги откриваат. Тие се системи за така наречена рана детекција. И нели кога се прави, не знам, дали е за колоректален карцином или за другите за кои што има таков програм во државата и во други земји, целта е да се фати во зародиш. Да се фати таа состојба колку што е можно порано, бидејќи науката кристално јасно ни потврдува дека било која од тие состојби фатена порано, драматично и го скратува периодот на лекување и веројатноста за целосно излекување е многу поголема и животи помалку се трошат и пари во крајна линија здравствениот систем помалку троши. Така што ние имаме многу добар систем за скрининг кој што веќе е етаблиран во нашата држава, но се разбира како и се друго во медицината тоа бара постојан, така да употребиме современ термин апдейт. Значи тоа бара постојано да навраќање, кревање на потенцијалот и работа со матичните лекари кои што всушност се дел од тој систем на скрининг. Значи што поголемо нивно мотивирање преку фондот за здравствено осигурување со цел овие програми да се кренат на уште повисоко ниво. Добро, доктор Митов, да ја заокружиме оваа денешна дискусија која пред вас ми беше во студиото Битици, со него повторно разговаравме за стратегиските аспекти на македонската реформа економска. Со вас разговараме за стратегиски аспекти на здравството и така натаму. После вас ќе ми биде мојот драг колега Герман Филхов овдека, со кого сигурно ќе разговараме за стратегиските аспекти на корупцијата во Македонија. Каде се наоѓа Македонија во областа на превенцијата од таа примарна до терцијална, да кажам, некаква фаза во споредба со еве со континентот, ако не со светот. Во примарната и во секундарната превенција ние треба уште многу да инвестираме. Прво во како што кажавме во градење на самиот систем. Значи во таа мрежа која што ние веќе ја имаме, мораме да ја донесеме на многу повисоко ниво. Тоа е прво. Второ, ние можеме да преземеме многу добри практики од земите во Европа, кој што јас редовно го давам тука примерот за Финска, која што успеа за 30 години да ја намали смртноста од кардиоваскуларни болести за 85%. Значи, не е процент, не е 2, туку се 85% намалување во рок 30 години. Имаме многу сериозна работа. Следното тука, слонот во просторијата тука е пушењето. Значи, ние сега се занимаваме со 1 милион други теми, нели, но никако не треба да заборавиме дека слонот во просторијата на јавното здравство во Македонија е пушењето. Ние сме во сам европски и светски врв на пушачи по глава на жител и тоа мора да биде англиски кажано адресирано. Ние мораме да се посветиме сериозно. Тука мора да има кампања, мора да има промени на даноци, мора да има покачување на цени. Така што сакам да речам дека ние имаме некаков систем веќе поставено, но мора многу посериозно да се пристапи на дел од овие прашања. И знаете како со промената на да се види и промена на ставот на пример кон пушењето. Вие кога почувате да го лимитирате, не е само тоа дека 5%, 10% се покачила цената, туку државата дава еден сигнал дека ќе се бори со тоа, дека го препознава како проблем и дека нема да го остави така, дека нема да биде пуштено на слобода, туку дека ќе продолжиме со едно јасно темпо на решавање на тој проблем.
Така што убаво ќе биде кога ќе помине короната, бидејќи сега ги опфаќа сите здравствени дебати, форуми, дискусии, превенцијата да биде поставена на едно од централните места, бидејќи имаме многу работа за тоа во нашата земја. Доктор Александар Митов, еве и денеска успеавме да се излечиме од корона фокусот во здравствените наши дебати. Се трудиме. Така е. Благодарам ова. Мислам дека е стратегиски муабет, но е истовремено сигурен сум многу важен, бидејќи навистина превенцијата е таа која што на крајот од краиштата го разтоварува и му дава повеќе капацитет на здравствениот систем и за третман на онија многу посериозни болести кои што еве и со превенција не можат да се спречат. Благодарам доктор Митов, се гледаме следната среда во исто време. Ви благодарам многу и јас, бидете поздравени.